Во општина Кривогаштани после цели 50 години започна реконструкцијата на главната сообраќајна артерија во општината, патниот правец село Воѓани село Кривогаштани во должина од 10 километри. Патот ќе поврзува пет населени места, околу кои гравитираат 4000 жители. Инвестицијата е на Министерството за транспорт и врски и таа изнесува 70 милиони денари. Околу 40% сме веќе комплетно завршени и остануваат останатите градежни активности да ги завршиме во наредните 2 до 3 месеци. Согласно динамиката, компанијата изведувач не информираше дека многу побрзо од договореното ќе заврши, што е одлична можност граѓаните да го осетат многу побрзо овој регионален пат, што долго време беше ветуван од многу страни, но еве ние конечно веќе го завршуваме, а паралелно помагаме на општината и со други проекти. Како што знаете, ние преку нашата програма за канализации, водоводи и инфраструктурни проекти, дополнителни средства ќе издвоиме за населеното место Крушејани. Очекувам дека за недела дена ќе почнеме да работиме. Се работи за инвестиција околу 128.000 евра. Надлежните велат дека ова било капитална инвестиција за општината, затоа што ќе ја подобрела не само безбедноста во сообраќајот, туку ќе овозможела и побрз проток на патници и стока во целиот регион. Истата делница на патот е веќе завршена од Рапота до Црниште, таму исто работевме 10 километри во вредност од 1,35 милиони евра. Преку програмата за инвестиционо одржување за Македонија пат веќе лани се вложени 6 милиони денари за обнова на патот Граиште Света, а оваа година предвидуваме уште 3 милиони денари на тој дел, значи да закрпиме дупки и да го направиме патот попроводен. Минатата година ставивме и осветлување во населеното место Славе, значи една инвестиција од околу 50.000 евра, односно околу 3 милиони денари, така да имаме една одлична соработка со градоначалникот на Кривогаштани. Од локалната самоуправа на Кривогаштани велат дека за само 3 години во општината биле вложени над 90 милиони денари за развој на патната и комуналната инфраструктура, пари кои што биле обезбедени преку Министерството за транспорт и врски. Освен на патната инфраструктура, интензивно се работи на два канализациони системи во општината, во населените места Слави и Крушејани. Моментално во општина Кривогаштани некаде проектите кои што се во тек на реализација се околу 3 милиони евра, од каде што половината, односно 50% од тие средства се обезбедени преку Министерството за транспорт и врски и јавното претпријатие за државни патишта. Изминативе неколку години, благодарение на одличната соработка со овие две институции и Владата на Република Македонија, некаде во должина, можам да ви кажам, околу 15 до 17 километри се асфалтирани улици, вклучувајќи ги тука и делот на комуналната инфраструктура. Според најавите, се очекува овој патен правец да биде готов до крајот на јули.